Значи честитки за освоеното прво место на оваа ораторска вечер. Дали за прв пат учествувате во неа и што значи за вас учеството во истата ораторска вечер? Вака, јас за прв пат учествувам во оваа ораторска вечер, иако претходно сум учествувала на многу конкурси, но меѓутоа овој конкурс ми е за прв пат. Ова за мене представува големо чест и задоволство, за со оглед на тоа што нашиот покоен председател е наш сограѓанин, со оглед на тоа што тој направи големо мощно добро е искаже нашата татковина пред народот и христијанството исто така многу го ценеше и затоа многу ми е чест што нашиот великан го представив со најубавите зборови, она што ми го дал Бог како талент и сум доста среќна. Учествува и други оратори на оваа вечер, дали очекувавте дека ќе добиете првата награда, колку време се подготвувавте за настапот? Искрено учествував дека ќе добијам некоја награда, само не знам која од трите. За овој конкурс се подготвував 2 дена, со оглед на тоа што имав нели корекции од мојот коавтор, мојата сестра песничка. Како државјанин на земјата, чиј што председател беше председателот Трајковски, добив предизвик, а еве и можност да се обратам кон мојот народ и да изразам пред се почит кон покојниот председател и да зборувам за нашата македонска судбина со мотивирачки дух за подобро утре. Каде Ивана ќе ги потроши парите? Што ги доби? Најпрво многу ми е мило што баш оваа година кога оваа организација нели се организира на национално ниво, учествува учесници од други градови, меѓу кои јас од Тетово и еве за среќа бев едно од наградените и навистина ми е чест и задоволство што бев присутна денеска овде. Кој беше предизвикот да се пријавиш на ораторската вечер? Предизвикот беше почита и восхитувањето на сето она што го направи Борис Трајковски како председател на оваа држава, а воедно и желбата за учество на една ваква ораторска вечер. Под чие менторство настапи? Значи јас се пријавив индивидуално, не бев не соработував значи со никој ментор, меѓутоа сепак желбата беше најсилна и затоа дојдов овде.